Псалм 49 според православниот превод, а Псалм 50 според останатите преводи. Бог над боговите, Господ, говори и ја повикува земјата од сончевиот изгрев до запад. Од Сион, кој е врв на убавината, заблескува Бог. Доаѓа нашиот Бог и нема да молчи. Пред него ќе има оган што проголтува, околу него бура. Тој ќе ги повика небото горе и земјата за да му суди на својот народ. Соберете ги кај мене светиите мои, кои ми се заветуваа преку жртва. И небесата ќе ја огласат неговата праведност, зашто Бог е судија. Чуј, народе мој, и јас ќе говорам, Израиле, ќе сведочам против тебе, јас сум Бог, твој Бог. Нема да те прекорувам поради твоите жртви, твоите сепаленици секогаш се пред мене. Нема потреба да примам телци од твојот дом, ниту козли од стадата твои. Зашто мои се сите горски ѕверови, добитокот по горите и говедата. Ги познавам сите птици небески и убавината на полињата е пред мене. Ако огладнам, нема да ти кажам тебе, зашто моја е вселената и се што ја исполнува. Зар јас јадам јунешко месо и пијам крв јарешка? Принеси му на Бога благодарствена жртва и исполнува ги своите завети пред Севишниот. И повикај ме во тежок ден, јас ќе те избавам, а ти ќе ме прославиш. А на грешникот Бог му вели: Зошто напамет ги кажуваш моите одредби и со уста го спомнуваш мојот завет? А самиот ја мразиш поуката моја и зад грб ги фрлаш зборовите мои. Кога ќе видиш крадец, се зближуваш со него и со прелюбници се дружиш. Устата твоја е полна со злоба и јазикот твој измами плете. Седиш и го клеветиш братот свој, синот на својата мајка го озборуваш. Ти го изврши тоа, а јас молчев. Ти си помисли дека јас сум, каков што си ти. Ќе те изобличам и ќе ти ги изнесам пред лицето твое гревовите твои. Разберете го ова вие, кои го заборавате Бога, за да не ве раскине, па тогаш ќе нема избавител. Кој принесува жртва благодарствена, тој ме прославува, и кој го следи мојот пат, нему ќе му го соопштам Божјото спасение.